како што се воздигнала Богородица и се искачила кај своето чедо Исус Христос, така заедно сите да се воздигнеме во вредностите кои што се нашето секојдневие, а тоа е да бидеме добри луѓе, да пружаме рака, да помагаме, да се сакаме, да се почитуваме. Навистина празникот е испраќа таа порака како чуварот на нашето православие и христијанство Богородица, така и сите ние граѓани да си ги чуваме нашите граѓани и да си ја чуваме Република Македонија.